Повисока од зградата на МРТВ, од кулите Џевахир во Скопски аеродром и најмалку 2,5 пати поголема од Милениумскиот крст на Водно. Телекомуникацијската кула на Агенцијата за електронски комуникации или накратко АЕК се гради од октомври 2013 година. Првата лопата за камен темелникот ја фрлија премиерот Никола Груевски заедно со директорот на АЕК Роберт Ордановски. Со височина од 155 метри, со модерен изглед и дизайн со ротирачки простори, какви што се планираат, дефинитивно оваа кула ќе биде највисок објект во цела Македонија. Идејата на проектот, како што беше најавено, е да се изгради посебен антенски систем за контрола на радиофреквенции. Но покрај првичната функција, кулата беше замислено да има и друга намена. Магнет за туристи, атракција и ново обележје на градот требаше да биде антенската кула на Водно која ја гради Агенцијата за електронски комуникации, но и по една деценија овој објект воопшто не е пуштен во употреба. На прв поглед личи дека кулата е во завршна фаза со градба. Четирите платформи поради кои се смени и логото на АЕК се веќе видливи. Првата рампа за да се стигне до кулата со возило е на средно Водно. Не пушти ја откако се представивме како медиум. Изведувач е компанијата Гранит, па последната капија пред објектот е под нивна и контрола на АЕК. За нагоре ќе има два лифта кои ќе водат до платформите, објаснува Илија Кепевски од АЕК, кој работи на проектот од самиот почеток. Моменталната ситуација што е изградена е на 115 метара, меѓутоа во наредна фаза треба да се постави челична решетка столб од 27 метара и над него се поставуваат три сегмента по 5 метара, вкупно 15 метара, за УХФ, ВХФ и ФМ системиве. Вкупната висина значи ќе дојде 155 метара. На 57 метри висина се наоѓа првата платформа каде ќе има опрема и канцеларии на полицијата и војската. На втората платформа предвидено е да бидат операторите, а третата платформа е наменета за македонската радиодифузија. Најгоре четвртата платформа ќе биде, тоа е како едукативен центар, мислам називот на платформата е едукативен центар за потребите на студентите и на средношколците, меѓутоа тоа ќе биде сепак од јавен интерес, тоа ќе биде еден вид, да не речам, просторија за одмор, за релаксација, која што ќе има ротирач, ќе биде ротирачка платформа, тоа е прстен у прстен. Технички, значи таму кај што ќе бидат поставени маси, столици, тој дел ќе се врти. Вредноста на објектот е околу 20 милиони евра, а локацијата била одредена по бројни анализи во минатото. Анализите покажаа дека идеално место во овој дел од регионов е планината Водно, затоа што буквално да може да се стручно кажано гаѓаат базните станици за операторите на Страцин, на Црн врв, на Солунска глава, на Стогово. И од таа причина овде е идеалното место каде што на таа висина и со тој и таа висина на објектот од 1034 метра плюс 155 метра дава идеална видливост на сите останати објекти. Рокот до кога требаше да биде готова зградата е неколку пати продолжуван. Првиот поголем застој е во 2018 година кога имало измени во тек на градбата, а последниот рок беше крајот на 2023 година. Но во моментов градежните активности се стопирани. Од АЕК велат дека без предходна најава, град Скопје им забранил движење и пристап до објектот на камионите и градежната механизација на Гранит. Значи 96,4% од објектот е завршен. Останати се градежно-занатските работи. Еве, може да видите на платформите горе се поставени рамките за прозори. Прозорите треба да се донесат да се стават. Меѓутоа тие не можат од оздола да се донесат, мора од оваа страна. Лифтовите готови се? Лифтовите, дел од лифтовото јадро, шините се поставени, меѓутоа кабините опремава, стои надвор, дури дел од нив се оштетени, заради тоа што немаше простор да се конзервира. Потврдењата од АЕК, одговори се обидовме да добиеме и од град Скопје, врз основа на што е изречена забраната и до кога трае. Оттаму ку се одговорија. Режимот на движење на моторни возила во парк Шумата Водно како заштитено подрачје се регулира со издавање одобрение за движење во заштитените подрачја. Агенцијата за електронски комуникации нема важечко одобрение за движење со тешки товарни возила камиони и градежна механизација во заштитено подрачје Водно.
Од АЕК пак велат дека барале одобрение во повеќе наврати и дека веќе 10 месеци немаат ниту одговор, ниту образложение зошто не им се издава. Директорот на агенцијата Јетона Кику објаснува дека дозволите ги обезбедува изведувачот во случајот Гранит, но откако сите обиди за комуникација со град Скопје биле неуспешни, се вклучиле и тие како инвеститори. Принцип со обраќајниот проект доносиме ние у град Скопје, тој треба да оди у МВР. Со одобрение на МВР се враќа у град Скопје и така се дава дозвола на изведувачите и подизведувачите. Последното барање, не знам дали воопште стигнато и во МВР од страна на град Скопје дали е пратено, ама одговор никаков немаме добиено, затоа не можам да кажам ни кој е официалното образложение. Мислам 11 години поред изведувачите и подизведувачите по годишно ниво земале дозвола од град Скопје без никаков проблем. Пошто значи сепак зборуваме за објект од национален интерес, со дозвола од Министерство за транспорт и врски, со одобрение за градба и по сите нишани и по сите закони не сме никој ни да го спречи, ако нема некоја судска одлука. Барем законот така. Така, очигледно пракса може да бидеме спречени од страна на град Скопје, зашто и ние не знаеме реално. Што ќе преземете понатаму? Како да се откочи, да речам, овој процес? Значи, ние се потрудивме и со град Скопје некако директно да комуницираме, да прашаме што е проблемот. Тешка е комуникацијата, условно кажено. Побаравме инволвирање и на управен инспекторат и на градежен инспекторат. До сега од сите можни, да кажем, начини не е стигнато некој одговор. Али се ова нанесува големи штети. А Кику вели дека ако продолжи игнорантскиот однос на град Скопје, но и на другите институции, АЕК решението ќе го бара по судски пат. Прилика, мислам, на околу 100 милиони е штетата на изведувачите. Што тоа што го имаме до сега како сознание, околу 10 милиони денари месечно му е штетата на изведувачот за неработењето. Нашата штета, Трегов, е во теке вештачење, ќе видиме од вештачењето точно колку ќе биде. И затоа ќе имаме поставка, нели, судска поставка, во која ќе ги побараме тие, нели, штети од град Скопје. Во однос на вредноста на објектот, до сега не се потрошени повеќе од предвидените 18 милиони евра, уверува првиот човек на АЕК. Зголемување на првичната сума имало за околу 5% во 2018 година, кога се направени измени во тек на градба, но потрошени се 95% од парите, колку што е изградено, вели Акику. Уште пред стартот на градбата се поставуваше прашањето, дали воопшто е потребен баш таков објект. Дали е исплатлив? Во моментов е исплатлив, треба да се заврши, пошто е потрошени се многу пари, не може да се остави тој објект го так. Тој има и безбедносен карактер, национален интерес. Значи, според вас потребен е на земјава? Не е и непотребен, да кажам сега. Може би да се градеше на време или уште порано, уште по-добро ќе беше. Обично голем дел од државите, ако не се лажам, само Турција има изградено негде во исто време со нас, ама не завршија, пошто најверојатно нема вакви пречки кон нас. Голем дел од државите порано ги имаат правено антиски столбови. Ако се откочи работата и уште утре се продолжи со градба, кулата би била готова за помалку од 6 месеци, велат од АЕК. Новиот рок за градба е продолжен до крајот на 2024 година. Дали ќе се стигне тој датум? Останува на временските услови и волјата на град Скопје.